Колку пати итната медицинска помош не одговорила на барањата за интервенција поради недостиг на тимови? Некаде еден тим за итна помош покрива само 1000 жители, во други градови покрива 40.000 жители. Слика од Скопје, Тетово и Битола. Во пракса што ќе значи овој меморандум и оваа ваша иницијатива? Дали планирате целосно да ги сврлите цигарите од угостителските објекти, односно од сите објекти на затворено? Ова што го викате дека последно време е релаксирано во врска со непочитување, би кажал, на законот за пушење, и ја лично како министер и како довчерашен лекар, па и така и ќе продолжам, значи, морам сериозно да се занимаваме со оваа проблематика. По дводецениска судска битка за спорна денационализација, неколку домаќинства од Скопје ги спасија домовите, но пресуденото на хартија никако да се спроведе. Не тепаат, а не ни даваат да плаќаме. Зошто на некои производи по нашите маркети се користи кратенката НМК, а не МК или МКД, како што е меѓународниот код за земјава? Прашавме во четири институции и сите се прогласија за ненадлежни сами да постапуваат.